Господе Исусе Христе, Ти благодариме, Ти благодариме за се, Те љубиме. Ти благодариме што излеваш радост, полна радост во срцата наши, што ни ги отвараш срцата со срцето да разбереме, да се покаеме, да бидеме исцелени, во Духот Твој преродени, да бидеме наполнети со силата Твоја, да бидеме деца на Небесниот Татко, кои горещо повикуваат кон Таткото на небесата. Татко возљубен, Ти благодариме што го даде Твојот Син, Господ Исус Христос, да плати за нашите гревови, да ни го покаже патот, духовното движење од телесен во духовен човек, да ни покаже како да се преродиме, да ни отвори умот, да го разбереме ова живо слово, да бидеме деца на Небесен Татко и Исусови ученици. Ние сме собрани во името Исусово, согласни сме за исцелување на секој сотрудник, да слезе сила од небесата во секое срце, пламенен оган да не исчисти, да не освети, да не осветли, да не прероди, да ја примиме силата Твоја и да кажеме сите заедно од десната страна, во еден дух, едно тело со Тебе, не за сатаната и смртта, да за Исуса Христа, во нашите срца, во семејствата, во целата заедница сотрудници, во домовите, во целата македонска земја. И денеска и довека велиме сите заедно: бегај од нас, сатано, во името Исусово, не враќај се повеќе. Се што не е од Исус, да замине од секој еден од нас, од секоја душа што е во потреба, од нашите семејства, од заедницата сотрудници, од овој дом во Кисела Јаболка, од градот Скопје и секаде каде што се сотрудниците. Ние и денеска и довека велиме сите заедно: не за сатаната и смртта, да за Исуса Христа во нашите срца, во се што имаме. Дојди, Господе Исусе Христе, да живееш во секој еден од нас, да бидеме една љубов со Тебе. Те сакаме и Ти благодариме, Те молиме да излееш полна сила, да не направиш војници, сотрудници кои ќе изрекуваат жив збор, живо слово и со мечот на Духот ќе работат за Царството Божјо. Те сакаме, Господе Исусе Христе, Те покануваме да слезеш и вечерва, да не поучиш, да ни го отвориш умот да го разбереме писмото, да дојдеш да се прославиш во нас и ние да Те прославиме во вечни векови. Амин, амин. Слава Ти, Господе Исусе Христе. Слава Ти, Господе Исусе Христе. Летниот распуст помина. Слава Ти, Господе Исусе Христе. Ние сега ќе отвориме една тема, како ни го пушта тој поуката: кој може да истерува демони, три точки.